Бојкот за маркетите, попусто попусти, кога цените се исти, бојкотирам, не купувам, се само дел од паролите во кои во текот на изминатите денови се повикуваше на бојкот на трговските ланци и маркетите. На овој начин граѓаните изразуваат своевиден револт поради општите поскапувања. Се започна кога пред околу една недела граѓански активисти започнаа неформална иницијатива преку социјалните мрежи во Хрватска. Резултатот од тој бојкот беше намалување на вкупниот промет за речиси 35 милиони евра за само еден ден. Домино ефектот на бојкотот на потрошувачите продолжи во Босна и Херцеговина, а дојде и кај нас. По низа поскапувања, граѓаните одлучија да преземат акција. Најавата за бојкот најде на оправдување кај целата јавност, а поддршка доби и од политичките партии. Што мислите, кои ќе бидат ефектите од бојкотот и дали оваа граѓанска акција ќе вроди со плод?